every day you pass me by. Every day you pass me by. Basement life. Yo, flow, dump. Свеж како homegrown, ако си макрап фан брат. Моите луѓе се као гад, weed, гад, blunt. А ја и без фиш чилам. Ако имам успех и мојот тим има гарантирам, неќе да ме фитат, да прекинам, да снимам. Сим сима, не капира мојата екипа. Блиц слика, на тоа никак не тип. It's good times and bad times. Well let me talk about the good in the hood, cause this might be the last time. Tell me love, can you feel me? Јас сум Андреј Трајковски Мало, пирсер. Веќе 26 години во оваа професија. Приказната со MG колектив ја почнав минатата година, иако со Горан Мичи сме пријатели веќе деценија и пол, ако не и повеќе. Почетоците на мојата кариера се во Америка, како, не знам, млад скейтер, студент на екшенџ стадис во Флорида. Почнав се заинтересирам за пирсањето, прво за сам себе, потоа почнав да чиракувам во некој студија и, не знам, ми залепи ова целата работа и стана некоја пасија моја. После одредено време луѓето ме запозна, почна се шири нели името, имиџот, гласот за мојата работа. Работа стана доволно голема за да можам да отворам своје собствено студио. Тоа го направив недека во 99-2000, значи професионално студио. Од таму работите зема друг тек. Значи многу работа, патувања, странство, каде се не. За да сега конечно на крај се вратив тука. Приказна да се МГ колектив и започна многу да кажеме случајно, минатата година. Јас се вратив од странство и барав начин како да се вратам пак во Македонија во пирсингот, ајде како да речеме, во оваа индустрија. И сосем случајно паднаме на муаве со Горан во момент кога се отвараше новото студио, тука на Партизанска, а се затвараше старото и Горан беше спремен да излезе од пирсањето како студио, значи беше дента кога требаше да се брише од тату и пирсинг моментот на самото ново студио. Јас му се јавив, се видовме, се сретнавме и беше буквално на, не знам, карма некоја, дека во прав момент, на право време се најдовме, се договоривме и еве не сега, веќе скоро година дена понатака, се развиваме, се растеме и имаме најголемиот тим во Македонија, може би и пошироко. И се надеваме дека од тука натака само ќе расте и ќе оди по високо и на, не знам, на друго ниво.